Над 150 возачи казнети за една ноќ во Скопје. МВР вчера спроведе контрола на скопските улици за да се обезбеди поголема безбедност во сообраќајот и намалување на жртвите и материјалната штета која се предизвикува поради несовесно возење. Конкретно, во текот на минатиот ден имавме акцијски контроли за поголема брзина и за возење под дејство на алкохол. Имаме санкционирано 20 возачи кои што возеле со поголема брзина од дозволената на територија на град Скопје, како и 28 возачи кои што возеле под дејство на алкохол. Имаме и останати други прекршоци санкционирани со вкупна бројка некаде од над 150 казни изречени во текот на минатиот ден. Во насока на зголемување на безбедноста, неколкумина ентузијасти денеска со своите олдтаймери Peugeot 404 направија обиколка околу Скопје. За таа цел тие планираат следната година да возат од Скопје до Сошо, каде што се наоѓа фабриката на оваа автомобилска компанија. Токму поради своите намери, неколкуте ентузијасти годинава се сретнале и со францускиот амбасадор во земјава. Велат дека во главниот град има десетина вакви автомобили. Интересна идеја, сега за сега се уште делува како голем подвиг, но како поминува времето се повеќе и повеќе чувствуваме дека ќе биде остварливо. Сметаме дека овој подвиг ќе биде поврзување и на другите народи и другите представници ентузијасти како нас од останатите балкански држави се до Франција и дека може би и некои фирми ќе излезат в пресред со финансиско помагање на овој подвиг, бидејќи Peugeot 404 е едно од најубавите возила во историјата на француската продукција на возила. На 26 септември се одбележа светскиот ден на жртвите во сообраќајните несреќи. Македонија е една од државите каде стапката на смртност во сообраќајот е висока. Даниел Василев, Сито телевизија.